Има ли некои правила, Лидија, кои што се однесуваат на тебе како сопруга на свештеник, како попадија, за тоа како да се облекуваш, колку шминка да носиш, како да изгледаш? Секогаш тоа треба да биде во границите на нормала, пристојно да изгледаме, нели, не е во црква да отидеме по кратки сукњи, панталони, нели, секогаш тоа треба да биде пристојно. Еве да ги разграничиме на муабетов тие правила, дека за во црква да се влезе, зборуваме да се запали свеќе, да се присуствува на литургија, треба да си формално облечен, поскромно, пристојно, да нема искинати работи, да нема голи раменици. Што е со кондурите? Да не бидат со голи прсти, како сандали, на пример. Кога одиш во ресторан, се дотеруваш, ја носиш, нели, најскапата облека, сакаш да изгледаш најубаво, истото треба тоа да го правиме и за во црква.